Гледате Республика видео подкаст. Во Казандол на големо се работи се вршат последните подготовки за отворање на рудникот Казандол. Во собранието пак, во процедура е донесување на законот за минерални суровини, според кој се предвидува исфрлање од употреба на цианит и сулфурна киселина при рударските процеси. Дали тоа влеа малку надеж кај Валандовчани, дека можеби ќе се одложи или ќе се стопира работата на рудникот Казандол? Разговараме со градоначалникот на Валандово, Перо Костадинов, екологистите, а до мене е професор доктор Борис Таневски, биолог и агрохимичар. Професоре, дали мислите дека со ова што се случува сега во собранието во 5 до 12, дека може би овдека ќе се заменат работниците кои веќе се ангажирани за рудникот и дека нема сепак да се почне со работа? Па јас сите требини кои што моментално се актуелни, ги пратам будно и, како да ви кажам, голема надеж во мене се пробуди кога чув дека собранието ќе носи одлука, односно ќе се ревидира законот за минерални суровини и дека употребата на сулфурна киселина и цианиди се исфрлува. Значи, таму кај што ќе се употребуваат сулфурна киселина и цианиди, тие објекти ќе бидат блокирани. Како експерт во оваа област, може да ли не кажете дали цианидот и сулфурната киселина е главниот аргумент кај вас зошто не треба да почне со работа овој рудник? И дали е тоа случај со секој рудник, бидејќи секаде во светот има рудници? Секаде во светот има рудници, но овој рудник е на принцип на електролиза. А за електролиза неминовна е сулфурна киселина, а ако се експлоатират злато и други племенити метали и цианиди. Значи, ако се изгласа овој закон за забрана за сулфурната киселина и цианидите, овој рудник не може да работи. Вие, како валандовчани, направивте многу. Прво бевте револтирани, па потоа бевте оптимисти, сега никако како да кривате раце. Има ли уште нешто што може да го направите за да го спречите, за да ја спречите изградбата, односно почнувањето со работа на рудникот? Многу асоциации се борат, како да кажам, да употребам зборот крваво, непристојно е, но се борат несебично за да овој рудник да застане со работа. Јас мислам дека работите достигнаа до кулминација и рудникот, независно од тоа што имаме реакција на разни здруженија и на разни асоциации, рудникот и понатаму се продолжува со работа како уопште ништо да не се случува. Но јас мислам дека ако се изгласи законот за забрана на сулфурна киселина и цианиди, мислам дека природно ќе биде овај рудник да престане со работа. Екологистите и натаму не се предаваат и велат дека нивната битка продолжува, па да слушнеме што мислат и тие во однос на почнување со работата на рудникот Казандол. Со овој отварање на рудникот Казандол, мислам дека Валандово ќе го изгубе трендот на чист еколошки град. Валандово како град и пошироко од општината претежно се занимава со лозарство и градинарство. Со отварањето на рудникот, мислам дека тие трендови ќе ги изгубиме и ќе си ги затвориме пазарот. Зошто сметате дека ќе биде толку штетно, бидејќи сепак велат инвеститорите дека ќе сторат се според работа со според сите стандарди, еколошки стандарди, дека нема да предизвика никаква штета на околината? Па со разговори од други еминентни професори дојдовме до сознание дека 100% не може да се заштити еколошка средина, бидејќи не може да се постават филтри на воздух или на вода. Вие рудникот ќе има површински коп, таа прашина ќе биде сите во Валандово. Гледате колку е блиско градот. Нега и колку што знам јас во законот има да на 2 километра на последното школу не би требало да има рудник, а не знам што зошто тука има. Мислам дека ќе дадеме се од себе колку можеме да застане со работа. Значи вака, предлог законот ако се ако помине во собрание, ако се изгласа, тогаш го решаваме прашањето за наредните 86 концесии. Но како што знаеме во Македонија законите немаат ретроактивна важност, така да, и според кажувањата на предлагачите, односно пратениците,
тврдат дека тој закон нема да важи за рударскиот комплекс Казандол. Иако тие имат сега поднесено барање за аинтегрирана еколошка дозвола, е сега ако законот се донесе пред издавањето на таа аинтегрирана еколошка дозвола, не знаеме според кој закон ќе издаде таа. Дали според стариот или според овој новиот што е во најава. Добро, дали уште таа дозвола е неопходна за да почне со работа рудникот и може да си работи? Да, уште таа дозвола им преостанува. Иницијативите, локалните иницијативи од Гевгелија, Богданци, Валандово и Дојран поднесува барање до Министерство за животна средина за јавна расправа во однос на издавањето на интегрираната еколошка дозвола. На што сте вие, валандовци, горди во однос на она што излегува од оваа плодна почва и со што може да се фалите пред светот и каква штета би предизвикало доколку проработи овој рудник? Има еден учебник класификација и генеза за земјиште Југославија. Во тој учебник пишува дека најплодна котлина во бивша Југославија е Валандовска котлина. Валандовска котлина е алувиум и колувиум. Значи тоа се видови на почви, седиментни почви. Тоа се почви кои што се стварат со нанос на најфините честички на почвата. Па, како да ви кажам, благодарение на таквата почва и благодарение на сонцето кој што го имаме во изобилие, во Валандово растат најплеменитите овошки. Почнувајќи од калинка, смоква, јапонска јаболка, киви и ред мандарина, лимон и ред други јужни овоштија кои што на Валандово му дават посебен белек. Е сега, со овој рудник, ако проработи рудникот, сите овие овошки ќе се збогуваме. Меѓутоа, собственикот на рудникот вели да не се секирате, дека ќе биде тоа според сите светски стандарди, дека ќе се вложат многу пари, за да не предизвика закадување на животната средина, на земјоделието, да не наштети на вас како граѓани кои што живеете на 1 километар може би од рудникот. Тоа е чиста лажа. Не може со ништо да се спречи загадувањето на почвата, загадувањето на подземните води, загадувањето на воздухот. Значи, и да употребат најсофистицираната технологија за заштита, за еколошка заштита, нема шанси да го заштитиме полето, воздухот и подпочвените води. Дали сте ставиле на кантар во однос на она економска добивка, бидејќи велат дека благодетите, особено вие ќе почувствувате, ќе има вработувања и во однос на она државната каса и од другата страна она што значи здравје на луѓето? Голем абсурд е да верувам во таа лажа. Тоа е таква лажа што јас лично како интелектуалец не можам да ја прифатам, бидејќи и што не, злато место бакар да се вади злато, добивката ќе биде многу помалечка отколку тоа што го очекуваме ние од ова валандовско подрече. Мислам, овоштарство, ратарство, градинарство, поледелство и така натаму. Тука ќе ве прекинам за да ја слушнаме изјавата на градоначалникот на Валандово Пиро Костадинов. Вие како градоначалник, како татко на ова општина, сигурно најдобро сте запознати. Какви последици ќе предизвика отворањето на рудникот? Може ли од она што вие како општина сте го правиле како анализа, може да ни кажете дали најголеми штети ќе претрпи животната средина, земјоделието, туризмот? Вака, јас ќе го кажам следното. Дури и рудниците да го донесат најголемиот бенефит за нашата општина. На нас на прво место ни се граѓаните. Значи, ако граѓаните имаат против, а тука гледаме дека не се работи само за граѓаните на Валандово, се работи за граѓаните на цел југоисток, кои што јасно го кажуваат својот став дека не сакаат и имаат против вакви рудници со отворен коп, посебно по една таква процедура во која што воопшто не беа консултирани. Мене ми е ирелевантно да дискутирам
за какви последици би настанале, кои би биле позитивните ефекти, кои би биле негативните. Ние сме тука сите заедно како едно множество да успееме да го канализираме гласот на граѓаните. Ако гласот на граѓаните е против, значи ние тоа треба да го почитуваме и за тоа да се заложуваме и да се бориме. Инаку, Валандовската општина од дамнешни времења сите знаеме дека е земјоделска општина, се вложувало, луѓето вложувале во своите земјоделски посеви и навистина би било штета самите ние како општина, како држава да не си го заштитиме она што е компаративна предност и под која што сме познати надалеку ни светот. Дали за ова прашање вие како градоначалник имате разговорено лично со премиерот Заев? Значи ние на многу наврат имаме разговарано по однос на тоа прашање, значи ова е наследен проблем, нашиот став и на владата и на нас како локална власт, мислам дека и повеќе од јасен, многу пати недвосмислено е искажан и затоа сега се бараат правни норми за да се затвори прашањето. Господин Данески, дали пред да почне да почнат подготовките за изградба на рудникот Казандол, предходно во оваа околина имало никаков било какво загадувач? Валандовска котлина е најнезагадената котлина во Македонија. Не само во Македонија, можам да кажам, дури и во Европа. Бидејќи ги пратам сите параметри околу загадувањето на локалитети, Валандово е незагадена околина, мислам, незагаден локалитет. Најголем загадувач од прва категорија ќе биде рудникот, а најмал загадувач е една работилница што произведува зеленчук, што конзервира зеленчук и овоштие. Иначе, што се однесува до загаденоста, Валандово е незагадено подрачје и заради тоа ние сакаме да произведуваме овоштие, зеленчук, градинарски култури, а да не произведуваме бакар и злато. Јас ви благодарам за разговорот. Молам. Thank you.